За шест дена нови 40 случаи на заболени од сезонски грип во регионот и општините што ги покрива Центарот за јавно здравје Кочани. На 7 февруари во Центарот беа пријавени и регистрирани 60 случаи на заболени од сезонски грип. До 13 февруари има вкупно 100 лица заболени, информира за Канал 8 доктор Горан Николов, специјалист епидемиолог. Оваа бројка е очекувана, нели, во овој период од годината. Очекуваме некаде крајот на месец февруари да го достигнеме пикот на ова сезонско заболување. Ништо не е за изненадување ако тој број, значи, седмата, осмата недела биде и нешто оди во нагорна линија. Овие споредбено со 2019, значи пета и шеста недела, некаде имаме скоро за два, два и пол пати поголем број на заболени од грип. Доктор Николов вели дека жолтицата стивнува, а во пораст е варичелата кај децата, но сѐ уште не е до степен за прогласување на епидемија. Инаку, како резултат на компликации од грип, почина 14-годишно дете на Клиниката за детски болести. И тоа е првата жртва од сезонскиот грип во Македонија. Ваквата информација била испратена од Детска клиника до Институтот за јавно здравје. Неделава регистрирани се околу 3700 случаи на заболени од сезонски грип во Македонија и засега нема да се прогласи епидемија, велат од Институтот. Што се однесува пак за опасниот коронавирус, македонскиот државјанин, кај кого е потврдено присуство на коронавирусот, бил пренесен во болница во Јокохама и е во стабилна состојба. Кај него била констатирана блага форма на болеста.